Нашата манифестација Охридска суфра, која што традиционално како таква, значи како Охридска суфра, втора година се организира во селото Скребат, нова година, 23 август, со почеток официјалниот дел, значи на манифестацијата, ќе почне околу 10 часот, самата подготовка на гимназината, значи порано. Инаку, како и минатата година, така и оваа самата манифестација обединува повеќе активности, чија што цел е промоција на традиционалната храна во Охрид, во Охридскиот регион, со посебен акцент на гјомлезето. Покрај традиционалната храна која што ќе биде промовирана на типизирани штандови во склоп на самата локација, на која што ќе имаме значи излагање и на сирење и на традиционални специјалитети, повторно и оваа година, значи во соработка со Факултетот за туризам и гостителство, ќе имаме промоција на традиционални охридски јадења приготвени од страна на студентите на факултетот. Во склоп на оваа манифестација, значи повторно имаме она на преварувачкиот дел на Гјомлезијадата 2014 година, за која што оваа година имаме 24 учесници во официјалниот дел, кои што од 9 часот утринјата ќе почне да го приготвуваат познатото Охридско гјомлезе. Процесот на приготвување, знаеме, трае 2 часа, 2 и пол часа, пошто ќе следи и официјалниот дел на дегустација и оценување на гјомлезето и се разбира доделувањето на наградите. И оваа година наградниот фонд е 20.000 денари. Јас се надевам дека и оваа година посетеността ќе биде исто така на високо ниво како и изминатите години, имајќи предвид дека нашата покриеност, односно промотивниот дел на оваа манифестација беше посебно таргетиран кон хотелите и туристичките агенции, посебно каде што имаме гости од странство, што за нивова представува еден исклучително атрактивен момент за доживување. И верувам дека и оваа година значи ефектот за ќе го постигнеме во однос на промоција на традиционалните јадења. Во забавниот дел оваа година ќе настапи познатата македонска етно група Чалгија Саунд Систем, кој што се настап во време траење од 2 часа ќе го имат веднаш по прогласувањето на најдобро приготвените гјомлезина. Инаку и оваа година оваа манифестација која што е во организација на општина Охрид под покровителство на Министерството за култура, односно е во програмата Топол културен бран, значи имаме и финансиска поддршка од Министерство за култура, така да мора да потенцирам добрата соработка која што веќе втора година поред ја имаме со ова министерство кое што ги цени напорите како локална самоуправа што ги имаме во однос на промоција на традиционалните вредности. Нормално покрај гјомлезето, кое што се разбере, се става главниот акцент на него на оваа манифестација. Како што кажав, ќе имаме излагање и на домашен мед, ќе имаме излагање на различни видови насилени од производители од Охридскиот крај, ќе имаме штандови со градинарски производи и се разбира Факултетот за туризам, кој што ќе биде тука со нивни значи кадар ќе презентира, односно ќе подготвува различни традиционални охридски специјалитети. Ова е било накратко што се однесува до техничкиот дел, односно податоците за самата манифестација. Јас исто така би сакал да се заблагодарам и до сите спонзори и помагатели кои што ја поддржаа оваа манифестација и ги поканувам сите гледачи, слушатели, читатели на вашите медиуми да присуствуваат сабота во почувајќи од 10 часот во село Скребатно на овогодинешната Охридска суфра, а исто така овој ден значи ќе биде исклучително богат со манифестација, значи по завршувањето на оваа манифестација сите кои што нормално ќе дојдат во Скребатно може да го продолжат својот ден исполнет со културни активности на градскиот площад, односно на кејот да го проследат пристигнувањето на пливачите на овогодинешното издание на пливачкиот маратон. Утре ќе имаме пресконференција за тоа, повеќе детали ќе имаме за тоа и само можам да ви кажам дека оваа година ќе биде збогатено со поголем број на активности, доста атрактивни кои што се надевам ќе го привлечат вниманието на
љубителите на спортот и на туристите во Охрид, се разбили на Охриѓани, да во што поголем број излезат на градскиот Кеј Македонија, што така ќе се вика, и да го проследиме пристигнувањето на пливачите, бидејќи ќе има многу работи кои што дел од нив ќе бидат и новина во однос на организацијата на маратонот, дел ќе бидат активности кои што може би пред 10-15 години биле дел од самиот склоп на маратонот. Не би откривал повеќе детали, затоа утре попрецизно ќе бидете информирани, меѓутоа се со цел да го вратиме стариот сај на Охридскиот маратон.